Со претставата „Татко“ на Велешкиот театар во режија на Ненад Витанов, синоќа почна 31-виот Меѓународен фестивал на камерен театар „Ристо Шишков“ во Струмица. Годинава во шесте фестивалски денови ќе се прикажат вкупно 10 претстави, а триесетина актери ќе бидат во конкуренција за единствената награда „Ристо Шишков“. Имаме сериозна програма. Се надевам на ниво на европски театри ќе ни биде, на европски фестивали ќе ни биде програмата, публиката ќе ужива во повеќе жанрови од алтернативни претстави, претстави кои го испитуваат мислењето на граѓаните, претстави кои на некој начин дават сила актерот да ужива и да ја презентира својата моќ на сцената. Годинава за наградите ќе одлучува тричленото жири во состав: минатогодишната лауреатка Дарија Ризова, универзитетскиот професор и писател Иван Додовски и актерката Мими Ристова. Фестивалот направи некои измени за да можеме да ги изголемиме, да, на пример, да трае 15-тина дена, за да можеме актерите да ги задржиме во Струмица, да се гледаат меѓу себе, да комуницираат. Фактички, таков беше и планот на фестивалот, тоа да биде една берза на актери, берза на режисери, сценографи, да можат да контактираат меѓу себе и да соработуваат. Наградата „Шишков“ се состои од златен медалион со ликот на доаенот на македонското актерство, како и паричен дел во вредност од 1500 евра.